imamo naš nije kravite, od нашата пантирина има направено лъстовичките гнездо. А защо го правят гнездо? Ти имаш заприметено? Имам со слама и со, и со кав. Така? И по тоа, кога го направа, ако има мајката мали лъстовичиња, ќе слези долу, ќе полета, ќе најди црвчиња, ќе земи браво. И ќе му дај на малите лъстовичиња. Дали се сложвате со ево? Дали мислите дека тоа е таков начин? Да, да. Дека на таков начин се прави гнездо? Едно браво. А да провериме дали ево право, ева? Да провериме, сакате? Као земат? Сема кал и глава. Така? Што мислите дали може да е кал? И тога се шуше, па тоа може па... Така, така. Еве, гледате како се познава дека има и со сламки. И со капчи да се познава. Сите како се подготвува куцата? Како се собира? Лапието не е папагалче. Ова не е ластовичка дечи, но е друга птичка, мега да ти е на сличен начин ги прават гнезда, да? Знаете како тоа клунчето, зашто му служи клунчето? Како раче, како рачињата на човекот. Може да му вземе и клуно с устата и да му га днеси. А верни ги е рачињата? Така тоа ноджиња му се. Та му се ноджињата, а со клунчето си ја работи целата работа. Што се го занива, сите сакат да јадат најпоќе црвчиња. Ма сите птици сакате сакат црвчиња најмногу да јадат. Еве гледате како со клунчето, што прави сега во овој момент? Крши зубото за дади црвчиња. Се запримете тугаво што прави? Со клунчето... Што прави? Гнездото! Гнездото! Беше предходно. Што правеше пиленцето предходно? Дали запиметите? Јадеше црвчина и потоа си оправеше гнездото. Прво да се најаде, после да работи. Така? И како го прави? Да видите поите. И што запиметивте? Што си собра за да си го направи гнездото? Слава. Сакате ние да си направим едно гнездо? Да. Вистинско? Не спела, стойте! Не знам. Не, баме ни слама, каде најме слама, да ги скинем, а ве за слама. Да си направим еден план прво, што ни треба? Да. Што ни треба и потоа можеме тука да прошетаме тука во близката околина. Како се суши гнездото. Како се суши. А кал ве ќе најдиме? Кал? От што се прави кал? Дали имате брешка? От вода. И друго? Бери вода за тоа, а взимеш песок и вода и песок. Како? Земја. Први натуриме кал и после вода и треба да го изимеш со сувајца да се направи кал прав. Добро, со некој дрвце. Може со некој дрвце да измешаме? Оти да не валкаме лајчот. Ајде да си направиме прво еден план да не сгрешимо. Ти јас кога одам во продавница прво правам план. Да не сгрешам, да не си заборавам нешто на лифче. Да си напишеме и ние на едно лифченце. Значи што цртаме, што ни треба дечиња за гнездо да направиме? Сува тречичка. Готова? И сега да кал. Чекате, Диме. Диме, како ќе ние нацрташ калта? Ајде да видам. Диме, вулканичка. Ако, како било? Корупки, а да нацртам сега. И корупки? Корупки од дрво. Па да, на вистина може корупки од дрво. Друго, ајде размисувајте што ќе ни треба за гнездо. Слама! Што запишавме до сега? Сламки. Слама напишавте? Ајде, слама? Слава, како цртички. Како било вака, како цртички некој таму? Ние ќе се знаеме дека е тоа слама. Врапчето не е папагалче, не умее да збори, не умее да пее, само си трцори. Дали забележавте во списокот? Ајде забележете во списокот дека завршивме работата со... Штикливте? Како ги ти решиме така? Важно да обележиме. Ема. Да видам.
Добро, така, така, важно да се забележиме дека сме завршили задачата. Значи сега што ни остана на списокот? Я забележа карта. Што сега се навараме? Готови сме сега? Дали сакате да си я разбудиме, деца природата? Да си я разбудиме со на песничката, што си я учевме? Уж да спие, така? Сега ги му се развикам и ке стане и ме бери кавака. Така? Позвая се. Ке си я кажем на стихотворбата, што ни беше, айде станете? Хайде да видам како ке я разбудите природата. Айде стани, бралички! Зошто не се будиш? Не, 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 стани, мравичке, зошто не се будиш? Не, не, Боже, брадо е, все уште ми студи. Айде, стани, пчеличке, Napoli macle, ne, ne možem rano, rano je da počnemo s rabotom, što jednaš da proverime kako se pravi gnezdo, da ne napravime nekoja greška. Znači materijali, tuka pišuva materijali od koji pticite go prava svojato gnezdo. Mov, lišaj, treva, slamki, gal, grančenja, semki, perdovi. Па ние са нешто имаме, така? Нешто немаме. Нешто имаме, нешто немаме. Ама јас мислам дека... дека може да се направи, да. И сега забележувате тука како различни? Како птиците различни грезда си имаат? Овде различно од ова. Да, ова некој... Ова е ова проблем. Не, ова е поидак по врата, ова поидак за да сгора. Така? А за да сгора за да... Раците засукајте си ги, да. Можеме да чинја да се сука. Ајде, просто. И? Слани имаме. Камчиња се доволиме. Колку гнезда сакате да направиме на ова како наше дрвце да биде? Две, три. Еве, има за појке гнезда. Две или три? Ајде, две прво ке пробаме. Ке треба, значи, да земите од тука. Еве, тука можете исто да работите. Јас седим ја. Еве, тука и од оваа страна, ова на средина ке го ставам. А вие ќе можете и овде да направите едно гнездо, а потоа ќе си го префрлиме таму. Може така? Чекай, ова пробеш. Дај го јас ќе го правам. Две еднички ќе правите едно. А ние со дуе две ќе направиме. Не, едно правим и ние со дуе. Значи вие со Ането ќе направите едно гнездо и вона. Едно. Ете така, вие, Давид, со вас кој едно гнездо. А сега договорете се што прво ќе ставите. Сега там, че не пробаваме? Това ще мислите дека треба. Сетете се како преге пиленцето го правеше своето гнездо, оно што го гледавме на компјутер. Ваше лепеше као прпинка, па се мислам с вам. Така, ајде да пробам. Ја,
zajedno što vam se s mamičkama. Livne kalene mi. Taka pomba. E faccio un tic tac. Ce ne sunt din. Ce ne cu ubavă de ța. Nu cu ubavă.